Двајцата млади актери, велешаните Стефан Николовски и Филип Христовски, на маестрален начин ја донесоа представата Паника на незината премиера синоќа во Велешкиот театар. Текстот напишан од финскиот писател Мика Мулуаху е приказна за двајца другари што се немаат видено после долго време и после многу поминати години и патешествија во животот, тие се соочуваат еден со друг, си помагаат еден на друг, се провоцираат еден со друг, преку што избиваат нивните внатрешни конфликти. Представата зборува за еден од најголемите проблеми кај младите луѓе во денешницата, нивното ментално здравје. Оваа представа зборува на таа тема, меѓутоа и сами бевте сведоци, некако не можам да определам дали обработувавме тежок проблем на комичен начин или игравме комично тежок проблем. Искрено, не очекував толку многу такви реакции, не очекував толку смеење. Ја на независната сцена веќе долго време играм, да. И ова ми е една голема, мислам, шанса во Велешкиот театар да изиграме нешто повеќе. И мислам истото се важи за Стефан, ние претходно игравме само ги подполнувавме местата на статистите и слично. И мислам дека некој го препозна талентот на нештото на работата и слично и рече ај чека да пробаме со вас малце. Режисерот Александар Ивановски со својата постановка го доведуваше расположението на публиката од крајност во крајност, од екстремна трогателност до неконтролирани изблици на смеа. Вели дека иако одбрал млади актери, тие ја оправдале неговата доверба. Текстот е нов, финскиот автор Мулахо го има напишано пред десетина години, доста се игра во Европа, низ Европа, и супер среќен што сум што склопивме одличен кастинг по мене. Тие двајца луѓе доста храбро влегоа да ги отвораат разни во овие прашања кои што се актуелни и на тема на анксиозност и на тема на ментална состојба и на ментално здравје, посебно на младите луѓе и посебно на машките млади луѓе, што е една специфика на оваа представа. Драматургијата на представата ја подпишува Катерина Момева. Со представата Паника, Белешкиот театар продолжува со одличните премиери оваа сезона.